Традиционално секоја година ние организираме општински натпревар по прва помош, на која што учествуваат сите основни и средни училишта, така што се натпреваруваат во две категории, како во средни училишта, на сите средни училишта како една група и како друга група подмладоци се основните училишта. Тие две категории посебно се натпреваруваат меѓу себе, се со цел да се стекнат со вештини околу окажување на самата прва помош. И тие напоредно вежбаат пред тоа, односно се обучуваат и нормално се стекнуваат со дипломи после завршувањето на тој натпревар. Колку екипи имаме годинава? Моментално имаме пријавено 21 екипа, од кои што пет екипи се во категорија на средни училишта, додека другите се 17, мислам дека беа, се од основни училишта. Така. Дали може, на пример, од некое училиште да има две екипи или имаме строго прописи дека едно училиште може да понуди само една екипа? Најчесто се по една екипа од училиште, но се случува и да имаме од некое училиште по две екипи, доколку има многу пријавени ученици. Се разбира, самите професори кои што се одговорни за таа екипа си ги селектираат учесниците. Така. И на тој начин они одлучуваат дали ќе има една екипа или ќе има две екипи на тој натпревар. Може да се случи и некое училиште воопшто да не појави интерес за тоа, но досега ретко се случува тоа. Така. Кои наставници најчесто се одговорни за селектирањето на екипите за овие натпревари? Постои некој профил на наставник или може било кој, да речеме? Може било кој, значи тоа е до самиот професор или наставник. Најчесто тие професори се по вештини, кои што всушност имаат еден дел во нивниот предмет како тема прва помош за учење со самите ученици, но може да биде било кој.